Не се сеќавам кога последен пат сум ве видел во Прилеп, но убаво секој се сеќавам кога се спомнува вашето име и презиме, дека настапувавте во Победа, во едни убави денови, кога Победа се натруваше во таа трета Југословенска лига и се бореше дури да се врати во таа втора Југословенска. Ајде да се подсетиме на тие години, ми се чини 1988-та настапувавте за Победа во таа трета лига. 88-ма година, бивша Југославија, трета лига, сојузна некако, кажано дел од Југославија, дел од Србија, дел од Косово. Силна лига, Победа освои прво место есенскиот дел, али поради најверојатно ние бевме тогаш многу млади, поради политички причини и поради финансиски причини, Победа не имаше амбиции да влезе во таа сојузна втора лига. После тоа, кога стана веќе и таа година, и Пелистер влезе во таа сојузна лига, која се отцепија, нели, Словенија, па Хрватска и така натаму, и така натаму. Во секој случај, многу убави години и многу убав период поминат во Прилеп. Јас гледам една статистика тука, најдов една книга посветена на фудбалскиот клуб Победа. 88 година, првпат го сретна вашето име, изгледа како млад играч, нападач, вие бевте центрафор или покрилна позиција, во секој случај во нападот. 88 година, па 89-та, исто така ве има 90-та, 91-та, некаде до распаѓањето, најверојатно, на Југославија. Да. Да. И потоа каде поминавте? Значи, по формирањето на Македонската лига, која се распадна, таа бивша југословенски фудбал која се распадна, бев член на Металург Скопје. Па се вратив после пак во Победа, но само кратко. Многу кратко, имавме недоразбирање со тогашниот тренер на Победа Илија Димовски, покоен сега. И така тука се раскрсти работата. Во моите најзрели години можда се случија некои недоразбирања меѓу мене и Илија. И тогаш јас заминав во Охрид и се раскрсти патот со прилепскиот фудбал. Да, ајде да се подсетиме сепак на оние убави моменти. За вас можам да кажам, јас се сеќавам лично дека бевте еден исклучително брз фудбалер. Во нападот постигнувавте и голови, снаодлив во гостинскиот, во противничкиот 16-сетник, одлична екипа, и сами рековте дека и во една сезона дури имавте шанси да влезите во тоа втора Југословенска единствена лига во тоа време, од Македонија па се до Словенија. Ајде, подсетете се на тие игри, кои натпревар можете вака или неколку натпревари да ги издвоите? Па имавме, шо знам сега, имавме доста надпревари, посебно првата полусезона имавме стварно добри игри. Во тоа време, вие се сеќавате, сигурно имаше едно правило, ако се заврши утакмицата, нели, па имаше пенали, па нерешено ако заврши утакмицата, па имаше пенали и така натаму. Да, тоа беше само југословенски изум, да кажам, иновација, каде што по нерешен резултат се шутираат пенали и тој што ќе биде поуспешен во пеналите добива еден бот, а тој што нема да биде успешен не добива ништо. Така, некако беше, се не ми текнува како беа бодовите, важно знам дека беше, по моје мислење, голема глупост во фудбалот тогаш и затоа и кратко траеше. А би го извел тој надпревар со, мислам дека беше дома со Бор. Да. Кај што тие беа многу, многу, многу поквалитетни од нас. Ние бевме млада екипа, тогаш требаше да играат тројца по 21 година, ние бевме 9 играчи по 21 година во тој период. А инаку за Бор да кажеме, за помладите кои не знаат, Бор е еден клуб на вистина многу со богата историја, дури има настапувано и во првата Југословенска лига. Така, ние бевме тогаш, пак ќе напоменам, многу млада екипа, али имавме одлично другарство внатре во екипата и затоа постигнувавме такви резултати, веројатно. Неискуството на таа утакмица доведе да примиме некои три гола, 3-1 заврши првото полувреме,
со тоа што второ полувреме буквално ги изгазивме, стигнавме до 3-3, можевме да направиме и комплетен преокрет, не го направивме тоа, заврши такмицата 3-3, публиката се дигна, значи, како да ви кажам, цело второ полувреме не седна на столчињата, аплаузи, поддршка за нас, млади голобради тогаш момчиња, и на пенали изгубивме на пенали и освоивме еден бод, али играта како игра, утакмицата како такмица ми остава и ден денеска впечаток силен и емоции. Сега ме вративте многу назад. Да, да ме вративне во тој период. 30-тина години. Сигурно. А, ја спомнавте и публиката, па ајде нешто повеќе за тоа, колку Прилепчани го сака клубот, колку ве поддржува, колку ве критикува некогаш? Значи, за вас ми се чини повеќе пофалби, бидејќи бете и меѓу недобрите стрелци, ако не и најдобар стрелец во тие сезони за победа. Се, а малку за прилепската публика, жално е што младите генерации сега слушаат само муабет и како било во Прилеп, колку се навивало, колку публика доаѓало. Предмалку го слушав и Кирео Везовски, кај што кажа, нели, реки од луѓе доаѓа на надпреварите за победа. И не само од Прилеп, него и од соседните градови, од Битола, од Кавадарци, од Македонски Брод, од Кичево, не ги спомнувам околните населени места во Прилеп, кај што се живееше во тој период за фудбалот. Живееше градот за фудбалот. Така да, прилепската публика е најдобрата публика кај што сум играл јас, а играв така. И низ Југославија малце, нели? И по скопските клубови, Прилепчани силно го сакаат фудбалот и силно ја сакаат победа. И победа не е местото сега кај што е победа. Во најскоро време треба се врати во прва лига, за да осетат и овие помлади генерации како беше некогаш. Јас спомнав ваши карактеристики, кои беа, се сеќаваме на старт на огромна брзина, експлозивност. Дали тоа беше природен ваш капацитет или низ работата, господине? Па најверојатно, затоа што јас потекнувам од големо конјари Прилепско. На своји 15 години сум дојден тука во Скопје со за школување, играв за братство во тој период додека се школував, и тренинзи фудбалски многу не. Значи, Господ што дал, тоа е после тоа надоградбата, дојде баш во победа под палката на Јове Магдески, кој многу го почитувам, кој не научи на некои други вредности во фудбалот, тоа што го знаевме ние претходно, затоа што во тој период, пак ќе ви кажам, беа собрани играчи кои нема некое фудбалско искуство од поголеми клубови. Останаа неколку квалитетни играчи што беа во Прилеп и предходно, како Јонус, како Димовски, кој беше таму, уште неколку други, се не ми текнува. Тони Наумовски, нели, од младинската школа тука што беше, Манта Стојковски, Горан Тодоровски се приклучи малце покасно после мене. Така да со таа генерација ние направивме, мислам во тој период, пак ќе кажам, да не беше растурањето на таа бивша Југословенска лига, дека ќе бевме хит во таа трета лига и ќе влезевме сигурно во таа единствена втора лига, кај што растат апетитите веќе и на градот, и на играчите, и на се. Тогаш имавте една шанса за да влезите, ете, бевте и на самиот врв во третата лига, ама предмалку спомнавте од некакви причини не фудбалски, не влеговте, дали градот беше исплашен заради таа единствена лига од тие трошоци што беа, може би, патувања до Словенија? Па да, ние вака се, од оваа гледна точка, предпоставувам дека не е исплашен, него рационално веројатно ги користели средствата и правилно ја процениле веројатно луѓето ситуацијата дека од тоа нема да биде ништо и да се влези и да не се влези, само ќе се потрошат можда огромни средства на пари, и одлуката беше дека нема да победа, да оди на прво место.
така да малци се распадна тогаш екипата, отидоа неколку играчи, некој во Пелистер, некој, не знам, странство замина, мислам дека Димовски замина тогаш и Австралија беше малку тој период. Така да се растури таа првична хемија и првична екипа што беше создавана од пак ќе го спомнам Јове Магдески. Заедно со Мицко Николовски покоен, таткото на Јане, на нашиот голман репрезентативец прилепченец и Каше како тренер, Методија Крстески како тренер на голманите покоени, тој Бог да ги прости. Дали имате комуникација со некои тогашни соиграчи? Дали не губите некој контакт? Со Тони Наумовски контактираме, ја работам исто со деца со младински категории. Киро Везовски ми е колега уште факултет, дојде во Скопје, таму се запознавме. Контактирам со Горан Тодоровски, со Манта, чат пат така, нели се среќаваме. Сигурно се потсетувате на тие моменти. Време играше. Се извинувам. Сигурно се потсетувате на тие убави моменти во поминати да, во победа. Да, тоа не врзува, значи првите муабети ни се тоа време. Дарко Крстески, сегашниот тренер, Ѓоко Илиевски, Зоки Мицески, тренерот на голманите на А репрезентација сега, што е, нели, сме многу блиски со него и така. Која е разликата помеѓу тогашниот фудбал и сегашниот, ајде според вас, од еден стручен аспект? Па, огромна е разликата. Сегашните фудбалери прво што размислуваат пари. Ние во тоа време размислувавме да играме да направиме резултати. Отпосле доаѓа, нели, финансиските средства, а кај овие сегашни фудбалери, мислам, мое скромно мислење е дека се преценуваат во нивните квалитети, дека премногу бараат и можда заради тоа и доста деца се откажуваат на млади години, се откажуваат од тренирање фудбал, од играње фудбал и пропаѓа нивната можност за да направат нешто повеќе во тоа. Се префрлаат на сосем други работи. Сакам јас да ве поздравам. Јас сум од помладата генерација на спортски новинари, кој што кога вие игравте бев едно дете кое што ме носеа на фудбалски терен и само се сеќавам на вашето прикажано на Гоце Делчев стадионот. Кога сега би се вратиле назад во Прилеп и би помогнале на победа, што би промениле во победа вие? Па ја моментално не сум запознат точно со приликите како се во победа. Од страна што слушам дека се подобруваат работите, мислам дека од оваа година дека треба да почне победа и да игра на градски стадион на Гоце Делчев. Тоа е голема придобивка за градот, за фудбалерите. Инфраструктурата, помошни терени, многу во Македонија фали, а посебно во Прилеп како најфудбалски град, во бивша Југославија беше најфудбалски град, мислам дека и сега ќе го задржи епитетот, ќе го покажи епитетот кој ќе влезе во прва лига. Организација многу поголема, фудбалот стана голем бизнис, фудбалот не е веќе тоа што го мислевме ние и која игравме ние, фудбалот е огромен бизнис, така да треба голема организација за да се стигне до големи резултати. Рековте дека работите со млади категории, како Рајатовски правилно ги насочува во фудбалот. Што им пренесувате, како им го пренесувате сето ваше искуство, нормално за да станат вистински фудбалери, носители на играта, било каде да настапуваат, еве ако дојдат да го носат дресот на македонската фудбалска репрезентација, бидејќи за еден голем фудбалер треба да има барем 10% вродено лидерство во себе, за да може да ја понесе таа самодоверба која ќе ги надмине оние 17, 18, 19 години, веќе да размислува и за успех со својата репрезентација, со својот клуб. Така е. Се слагам потполно и со млади категории Кире го спомна многу добро и го кажа многу добро. Треба да работат
по моје мислење и по негово истото, го потврдувам неговото мислење, најквалитетните кадри. Значи, со млади категории, со деца, децата почнуваат од 5-6 години да тренираат фудбал, затоа што го нема, како што го имаше на времето, личното играње, личниот фудбал. Родителите ги носат најголемиот дел, да не речам, дека ги носат само да не им бидат дома или да излезат да потрчаат малку. Не е битно дали ќе стане фудбалер и така натаму, и така натаму. И тоа е едно сито кое доаѓа до кај 14-15 година, ако во една школа, како што спомна Кире, има 600 деца, од тие 600 деца 6 да станат професионални фудбалери, тоа е преголем успех за целата школа. Е, за тоа треба многу средства, многу знаење, многу работа и нормално без услови, пак ќе кажам, колку и да знаеш, ако нема услови, џабе е све. Сменати се работите, поинакви се денешните деца, денешната младина, светот е поинаков со интернетот, со телефоните, со еве сега јас сум Скопје, вие сте во Прилеп и можеме да се видиме, можеме да разговараме, што некогаш не беше тоа така. Читав на социјалните мрежи, не знам само во која земја, во младинските категории, еве кога треба некој дете да правилно да се насочи кон фудбалот, неговиот тренер му покажува фотографии од познати фудбалери, но последна фотографија му е остава фотографијата од фудбалер кој што е познат во неговата земја. Му кажува на детето, кој за тебе е одличен фудбалер? Детето покажува дека фудбалерот кој што настапува во неговата земја е познат, го одбира како тој фудбалер и од таа анкета направена во тој фудбалски клуб, 80% од дечињата одбираат дека идол име всушност фудбалерот кој што во моментот е најпознат во својата земја. Дали сметате дека еве еден Горан Пандев кој што е лидер на нашата фудбалска репрезентација треба да им биде само еден мал поттик на сите оние млади фудбалери кои што се запишани или доправа ќе се запишуваат низ фудбалските школи во земјава? Мислите ли дека покажувањето на својот домашен фудбалер кој што некогаш и тој ги поминал тие категории треба да им биде всушност и идол? Па да, точно, тоа е мислам дека и треба да им биде најголема мотивација и ние тоа го правиме. Претпоставувам и сите во млади категории луѓе што работат. Тешко беше да се работи можда пред десетина години кај што целата младина беше насочена кон гледање на странски фудбал, на странски и сега не оти не гледаат, него сега не гледаат и нас, го гледаат и Панде, го гледаат и Елмас, го гледаат и не знам Ристовски, така натаму и така натаму. И добро е што оваа репрезентација направи таков резултат за да младите гледаат идоли, да не им биде Роналдо идол, него да им биде Горан Пандев, затоа што го поминал патот кој што треба и тие да го поминат. Затоа што Роналдо не знаеме кој пат го поминал. Читаме само приказки, нели? Или некој што напишил, некој што кажал за него. Овде веќе знаеме од најблиските извори кој е патот, како треба да се работи за да се стигне до едно такво ниво кој што го направи Пандев. Пандев направи една голема скала, голема висина за фудбалот во Македонија, за децата што сакаат да го стигнат него, Бога ми ќе треба многу да работат. Значи, убав пример слушнавме од колегата Николче Димовски во врска со разликата од странски идол и домашен идол. Домашниот идол покажува дека е можно и нашите деца да стигнат високо во фудбалот, како што е примерот со Пандев. Така е. Ја би рекол, дури и локално треба да се бара идол, локално идол, додека се мали децата, да се посочи најдобриот играч, сегашниот најдобар играч можда во победа или некогашните играчи пред неколку години, затоа што победа од како ја самостојна, нели Македонија и како играме само македонски фудбал, има одлични резултати и во Европа. Да не се навраќаме на тие моменти, али и тогаш имаше страшно добри играчи кои направија големи резултати. Тие треба да станат едни идоли на децата кои тренираат во младите категории. За да можат да се насочат да ги стигнат. Па како наголемуваат, како растат, да им стане идол репрезентација, да им стане идол после нели најголемиот во овој момент кој
ќе помине време за да го престигне некој, по моје мислење, Горан Пандев. Нашиот Пандев најави дека денеска го игра последниот натпревар за нашата фудбалска репрезентација. Едно ваше размислување за учеството на македонската фудбалска репрезентација на ова европско првенство како дебитант. Направивме многу со самиот факт што сме на ова европско првенство. Одигравме можеби и повеќе од колку што очекувавме и покрај тоа што на двата дуели загубивме. Кратко само да ни кажете, против Австрија и Украина, имаше ли разлика во играта и што очекувате вие вечерва на Јохан Кројф арената во Амстердам? Па, патот на репрезентацијата до ова европско првенство се насетуваше што во самиот старт, по моје мислење, со доаѓањето на Ангеловски за селектор, со правилното одбирање на играчите, направи една добра селекција, али направи една многу добра атмосфера во репрезентацијата, што е многу битно за успех на една репрезентација или на една екипа, на еден клуб. А ние викаме тренерите, ако има смеење, ако има атмосфера во соблекувална, во клубот, тогаш има и резултат. Или ќе има резултат за многу брзо време. Доколку таму има проблем, тогаш можеш да ги собереш и најголемите светски звезди, еден ќе влечи десно, друг ќе влечи лево, третиот ќе влечи назад и од тоа нема ништо. И не само тие звезди, ако губат на полувреме, нема што да си кажат после на полувреме, ако се собрани повеќе звезди, затоа што секој индивидуално си е звезда, кој кого би го мотивирал. А тука кај нас ми се чини дека секој во екипата би кажал нешто. Не личиме на себе или ајде, или ние не сме мажи, зошто сме тука. Знаеш во наш некој балкански стил. Така е. Тоа е потполно сте во право. Значи, мотивацијата доаѓа од сите играчи, и посебно оваа репрезентација... Лидерското место го има правиот човек и затоа до таму стигнавме. Зборувам лидерското место во екипата, во името на Горан Пандев, кој е скала, односно врската со тренерите, со стручниот штаб. Во екипата внатре, мотивацијата е на многу високо ниво. Не сакам да завлегувам во тактички грешки, во дали можевме вака или можевме онака. Ние го направивме најдоброто и од ова треба да учиме и свесни се сите што се учесници таму. Дали направиле грешка, кај направиле грешка, треба си направат анализа, не треба си направат анализа, да си се соочат со моментот и да одиме уште понапред, затоа што оваа репрезентација носи потенцијал за уште поголеми успеси. Е, сега, после завршувањето нели на репрезентативната кариера на Горан Пандев, ќе мора да се издвои некој, тука не може да каже никој кој ќе биде лидер, лидерот се раѓа, и треба да се издвои некој лидер кој што ќе ја поведи оваа репрезентација, која и во помладите, нели, како беше дечкото што игра во Штутгарт, овај Чурлинов, Стојановски, тие се деца 20 и некоја година, во кој Елмас е исто многу млад, кај што имаат простор да играат уште пола време колку ши играше Панде во репрезентација, ние можеме да стигнеме и на уште едно европско и на светско првенство, и нормално низ искуствата што се градат низ утакмиците на вакви големи надпреварувања, да направиме и поголеми резултати, подобри резултати. Би сакал ваше мислење да слушнам во врска со овие статистики што се водат за надпревариве. Па се наметнува статистиката за трчање. Прецизно сега да се мери колку секој играч поединечно источал, колку вкупно цела репрезентација, па сите фудбалери што настапили од двете репрезентации и така натаму. Колку овој сегмент е важен, трчањето во споредба со на тактиката, техниката? Што мислите вие? Па вака, сите тие сегменти што ги спомнавте, тактика, техника и физичка спремност, односно трчањето внатре, се многу важни. Три алки, кои една без друга, една да биде помалку
да и се даде помалку важност, веќе имаме послаб резултат. Така да, јас прочитав една нели, анализа на првата утакмица, Елмас истрчал со Адеми некаде над 10 километри, 10.000 метри на таа утакмица, а резултатот, фудбалскиот резултат му беше, според мене, многу мал. Од она што може Елмас да го направи, да го презентира, затоа што го знаеме ние. Значи, квалитетот. Самиот податок за истрчаните километри не мора да значи дека е даден квалитет во однос на играта. Да, да. Не мора да значи. Значи, може некој да трча колку сака, а да, ако не ја чита играта, ако не знае кај трча, зашто трча, кога треба да се стигне, кога треба да се нападне, кога треба да се вратиме назад, кога треба да истрчаме напред. Значи, тука има проблем. Ти истрчаш многу, а резултатот фудбалски ќе ти биде минимален, односно неприметлив за обичниот гледач на преварот. Значи, точно, анализите покажуваат дека истрчал некој, не значи дека е најдобриот тој што истрчал. Најмногу. Значи, имаме една лажна представа некогаш, според овие статистики. Еве, имаше една споредба помеѓу надпреварот Македонија-Австрија и надпреварот Холандија-Украина. Вкупната километража помината, односно истрчана од надпреварот помеѓу Македонија и Австрија, беше поголема во однос на она од Украина со Холандија. Тој што не ги гледал овие мечеви може да заклучи дека подобар надпревар било и Македонија и Австрија. Но... Така. Значи, пак ќе се навратам. Тие се три работи кои се меѓусебно поврзани, тактиката, техниката и физичката подготвеност на играчите. Мотивацијата внатре, ја предпоставувам дека кај нас се должи, макар да изигравме ние, според мене изигравме одлични два надпревари, малку под можда некако си некаква си трема, некако си притисок во почетните минути или почетните 20 минути или ајде со Украина да кажеме цело прво полувреме недоволно, али па второто полувреме беше многу силно, многу добро, кај што можевме и со малку повеќе среќа да стигнеме до нерешен резултат, да не кажам и да победиме. Тоа се случи и со Романија во квалификациите за светско првенство, нели, кој два пати ни дојдоа до гол, два гола ни дадоа. Ние имавме безброј шанси, дадовме два гола, на крај примивме уште еден. Фудбалот е тоа и затоа фудбалот е интересен. И ние тоа сме го направиле некогаш и ќе го направиме и ќе биде уште појако. Моје лично мислење. Би сакал да заокружиме ова врска со трчање во... Се сеќам на Блаж Слишковиќ, веројатно и вие се сеќавате, во тоа време беше репутативец на Југославија. Тој важеше за играч што не трча премногу, но беше секогаш стандарден во тоа време во Хајдику и во репутацијата. Имаше еден критериум, тој што трча под 4000 метри во тоа време, не може да биде член на репрезентацијата, а Блаж Слишковиќ трчаше под 4000. Па тој се спротистави и рече дека не е важно трчањето, туку трчање со некаква цел, со некаков ефект. Така е. Што мислите вие? Јас потполно се слагам со тоа. Јас извинувам што ја прекинувам, значи да? Потполно се слагам со мислењето тогаш на Блаж Слишковиќ, со сегашното. Јас и денеска децата кога ги учам, им кажувам дека топката има најмногу кондиција и најбрза е од сите. Нема поврза од незе. Ама треба да ја управуваме ние. Односно, фудбалерите треба да ја управуваат. Таа најмногу може да истрча. Ако ја дистрибуираме како треба, навремено, таа ќе истрча најмногу од сите и ќе биде најбрза тогаш која ќе ја пратиме ние да биде брза. Така да, фудбалот, имавме еден тренер, викаше, кога ќе заврши такмицата, треба да те боли главата, а не нозете. Тогаш си изиграл добра утакмица. Значи, фудбалот е шаховска игра во која пулсот оди 180 до 200 на сат и треба да размислуваш трезвено, да наоѓаш решение во дел од секундата на таков висок пулс. Тоа е многу тренинг, многу работа. А што мислите, ваша предпоставка, до каде може да оди ова со статистика? Еве сега трча 10 км во времето на Слишковиќ.
4 километри 5 според тогашното мерење, може би не беше најисправно. До каде ќе оди ова? Има ли крај? 10 километри трчат некои 12 километри. До каде се овие човекови можности и потреби фудбалски? Па тука треба веројатно да го каже медицината својот збор, затоа што многу се влезени и други науки во фудбалот, настрана од нели ние како фудбалски стручњаци што работиме тактики, техники и така натаму. Физичката подготвеност најмногу зависи од исхраната. Правилната работа. Значи, тука имаме многу голема наука влезе. Повеќе науки собрани на едно место, сигурно. Па да, многу наука собрано и сега тука, затоа и во еден стручен штаб има и толку луѓе. Не се сите стручни за фудбалот, колку што се стручни дали е играчот спремен. Значи сега се прават испитувања какви ти се мускулните влакна, дали имаш спори, брзи мускулни влакна, дали можеш да напредуваш во брзината, затоа што од она јас што го знам дека брзината многу малку може да се подобри. Брзината е најголемиот дел вродена. Значи многу мал сегмент од брзината можеш да подобриш низ тренинг. А сето другото можеш да го подобриш. Има стручњаци кои многу ги почитувам и во нашава држава тука, професори што се на факултетот за физичка култура, кои прават научни истражувања во кои викаат дека во времето на адолесценција, во времето на пубертетот на децата, тогаш можеш да го тренираш детето до бескрај. Значи тука нема стоп. Тоа треба да тренира тогаш може најмногу да направи. Зошто? Затоа што тогаш се прави капацитетот на наградите. Тогаш коската што ги врзува ребрата е, нели, ај завлегуваме малце се и во други теми, тогаш се уште не е ковчеста, да кажам. Се уште е рскавица и тогаш може да се шири. Колку повеќе тренинг во тој период, толку повеќе ќе го расшириш градниот кош и кога ќе дојдеш на 18-20 години, кога веќе ќе стане коска, ти имаш капацитет направено за да можеш да издржиш не 90, него 120 минути. Тоа го правеле стручњаците во западните земји, го знаеле тоа пред нас и затоа можда играчите нивни играат така како што играат. Тој тотален фудбал што го внесува. Горан Пандев ни е нас легенда, најдобар играч и така натаму со сите освоени титули на клубско ниво. Еве успеа да стигне нели на европско ниво со репрезентација. Али во големите клубови најголем придонес имаше до 60-та минута. 70-та минута секогаш беше во најголемиот дел од утакмиците надвор од игра. Јас претпоставувам дека е баш ради тоа, во тие млади категории не развил доволен капацитет на плуќа, за да може да го издржи понатаму после тоа темпо на работа и на тренинг и на тотален фудбал. Само еден пример да кажам, на дуелот Германија-Португалија, Кристијано Роналдо со 36 години, 92 метри истрчани за 14 секунди. Епа игески да направиме една мала математика, 14 секунди од прво полувреме. 45 минути за 14 секунди истрчал 92 метри. За 45 минути со 36 години. Така е. Али да. затоа Роналдо се да не правиме нели антиреклама на Кока-Кола, затоа на пресконференцијата ја тргна Кока-Колата. Ријатовски, да ве прашам сега моментно со што се занимавате на фудбалски план. Предпоставувам дека зборувавте за фудбалска школа, имате собствено. Да, работам фудбалска школа. Во Маџар имаме приватна фудбалска школа. Работиме само со млади категории, исклучиво со млади категории. И тука завршуваме. Затоа што со децата си го најдов можда и мирот. Пробав малку и со сениори, али не знам. Кај нас малце... Колку време работите со... Според мене. Колку време работите со школата? Па работам ја едно добри 15 години. И кои се вака наистакнати
поединци што станаа фудбалери од кај вас? Моментално, од најмали години што тренирал кај мене, Давид Атанасковски, потенцијален, беше репрезентативец до 21 година малку, сега игра во Казахстан. Тихо Костадинов беше малку мал дел кај мене. Значи, една сатисфакција за секој тренер е кога ќе види некое дете веќе пораснало и станало еден добар фудбалер. Дефинитивно е тоа така, али за жал или за среќа, млади категории, јас пак ќе ги има разлика од работа со деца и после тоа кога влегуваат во тој адолесцентен период кај што почнуваат пионери, омлади пионери сега ги каштеваат и така натаму, во тие 3-4 години кај што вистински треба работа, ние имавме таа школа, ова играч што го зборувам сега, Давид Атанасковски, во таа генерација имаше кај мене едно 7-8 одлични играчи кај што со таа генерација спарирав на сите големи клубови, на сите големи екипи. Димитар Иванов тренираше кај мене, со Тони сме играле неколку пати со тие генерации фудбал. Имавме проблем со федерацијата. Немавме сениорски клуб, а имавме добра младинска школа и не ни дозволува да се такмичиме кога се формираше оваа суперлига наваму натаму, као мора да имате ова, мора да имате она. И на таков начин се растури школото. Тоа се, како да ви кажа, административни работи кои влијаат на животот и на фудбалерите воопшто. И таа генерација останаа 3-4 кои беа можда и најупорни и затоа станаа тоа што станаа, живеат сега од фудбалот. Другите се откажаа. Дали може би талентирани деца се откажаа? Дали може би треба да иницијате некои измени во овие прописи фудбалски од фудбалската федерација? За да може да останат тие школи. Има иницијативи, имало и секогаш, и тогаш имаш иницијативи, али во тоа време, зборувам пред 10 години, фудбалска федерација не вика на состанок и кажува дека ајде да видиме што имате предлози вие, ние даваме сите предлози дека треба вака да биде, така да биде, вика ајде ќе ви известиме по мејл што ќе одлучиме, тие одлучуваат истото за тоа што не викнале дека тие го кажале така и така е. Тоа не ми се допадна апсолутно во тој период, али кај нас како и се многу имаме и нестручни луѓе на позиции кај што треба да одлучуваат за некои работи кои се фудбалски. Да. За фудбалски работи имаме и фудбалски луѓе. Сигурно дека сега може да измената малце ситуацијата, ма еден период имаше такви многу работи. Па и сега предпоставувам дека има. Па секогаш треба да она што се носи како пропис да биде во функција на развој на фудбалот и обстојување на тие школи и клубови. Јас така го разбирам тоа и не може никако поинаку да биде. Не може никако поинаку да биде. И голем проблем е за, како да ви кажам, приватните школи функционираат од членарини, немаат спонзори, немаат поддршка од федерацијата, многу е мала поддршката од федерацијата. Со 10 фудбали на годишно ниво, топки ќе ни даат да тренираме. И тоа е тоа. Сега, после овој успех, предпоставувам дека малце ќе посветат внимание на тоа, затоа што тука е расадникот и од тука треба да потекнуваат и новиот Пандев, и новиот Елмас, и новиот Барди, и новиот, не знам, Чурлинов. Младите играчи кај нас сакаат да избегаат странство, затоа што тука не им се пружа доволно квалитетен тренинг, квалитетна работа, за да го покажат потенцијалот свој. И ако ја гледаме сега репрезентацијава, нашава репрезентација, од наше првенство имаме 20-30 играчи кои, мислам, не ни влегоа, еве ги две, уствари Бетулај влезе првата утакмица и толку му беше. Маријан Радески воопшто да, Маријан Радески е таму, ама еве нема да шанса да влези. И мислам, по моје мислење, дека лигата ни е на многу ниско ниво за ова ниво што го игра репрезентацијата сега. Да. Треба да се подобрат многу работи за да стигнат
за да стигне квалитетот. Една Хрватска продава играчи по испод 5 милиона, не продава ниту еден играч. Ние не можеме од тука да продаваме готов играч, зборуваме, што играл во Вардар или што играл во Шкендија, да продаваме за 100.000 евра надвор. Не можеме. Па тоа е еден показател дека треба да се преземе нешто за што по-квалитетна прва фудбалска лига во Македонија. Систематски треба работа, да се работи многу. Ајде сега да се вратиме на Европско првенство, ќе го превршуваме разговоров. На Европското првенство веќе се одиграваат оние трети кола, веќе се одигра вчера во А групата, се знае кој е прв, тоа е Италија. Инаку, кој ви остави досега најсилен впечаток? Може би Италија, што ја спомнав? Па да, да. Италијанците покажаа константност досега во играта, во мотивацијата, не се откажаа во ниту еден момент, не калкулираа во ниту еден момент. Така да сега за сега Италија, так, али не можеме да ги отфрлиме ни Португалија, сегашниот европски шампион, носи огромен квалитет, без разлика на вчерашната утакмица со Германија, кај што изиграа доста слабо, или пак изиграа германците многу јако, за да имаме впечаток дека португалците изиграле послабо. Германија не можеш никогаш да ја откажеш, да се откажеш од нејзи, не знаеш во кој момент може да експлодира. И да сакаш, не можеш да се откажеш од Германија. Видов некако одигра со Португалија. Од прва минута до последна и покрај автоголите и покрај одличната игра на португалците. Изнуда на играта, автоголите не беа нешто што се случува случајно. Но некоја послаба репрезентација од Германија и може и на таквите два автоголи психички да падне. И тоа да донесе на место 3-2, 4-2, да донесе 0-4. Така е. Но тоа се германците. Што мислите за надпреварот во нашата група против Австрија, против Украина, и двете селекции, ако одиграат реми, одат понатаму и се среќаваат, мислам, Италија ќе се сретне со нив. Што мислите? Прочитав низ медиумите, УЕФА страува на еден под наводници срамен надпревар помеѓу Украина и Австрија. Може ли да очекуваме еден голем компер, народски кажано, или една голема 0-0-0? Па, се е можно, се е можно. Калкулациите постојат. На почеток спомнав дека фудбалот е бизнис огромен, така да се е можно да имало такви надпревари, се случувале такви надпревари. И на крај краева, и ако им одговара, а им одговара нерешено на двете репрезентации, двете ќе калкулираат и ништо чудно така и да заврши. Ништо. Но барем нека заврши, ако калкулираат 2-2, барем публиката која ќе купи влезници и која ќе гледа тој надпревар, да не биде како Англија, Шкотска, да речеме, таа веќе беше надпревар. Од пред почетокот се знаеше дека 0-0 ќе одиграат, или минимум 1-1. Така е, се слагам со вас, али е многу, многу, многу тешка работа УЕФА и ФИФА имаат во тој правец на такви надпревари. Многу е тешко да обвините некого дека направил нешто што е против фудбалот. Сепак фудбалот, нели, се игра за публиката, и точно е ова, се слагам со вас дека треба да играат, не треба да калкулираат, али пак се навраќаме на првото дека фудбалот е огромен бизнис, се вртат огромни пари, и УЕФА треба да си најде механизам за да го спречи сето тоа. Кој е вашиот фаворит за освоение на првото место? Па досега, од сето прикажано, ја мислам дека ќе биде Италија. Шпанија, еве, ја видовме во две изданија, бледи би рекол. Шпанија мислам дека не е созрена репрезентацијата за да стане европски шампион. Подмладена репрезентацијата, играат одлично дечките, играат супер. Јас мислам дека немаат вистински лидер. Немаат вистински лидер. Иако Мората му е тука како еден зрел напаѓач, но сепак репрезентацијата е испомешена. Од страна на години испомешена. Може би погрешно му е поставена на тренерот на Шпанија,
Во двата надпревари ме изненадува многу поголема дефанзива играат оние офанзивни играчи кои што се на крилните позиции, можеби од некоја трема, паника, страв, имаше и промашен пенал со Полјаците, некако не играат самоуверено. Па тоа е смената на генерации, тоа е моментот кој што треба можда другите репрезентации да го искористат, затоа што Шпанија носи огромен потенцијал фудбалски, играчите играат во силни лиги, и Шпанската е најголемиот дел се нели од Шпанската лига. Треба да го искористат другите репрезентации, затоа мислам дека талјанците го имаат можда, да не речам, ние онај инат што го имаме балкански на моменти што не фаќа, нели не држи цела утакмица на моменти не фаќа инатот и играме извонредно. Талјанците ова првенство го прават од прва до последна минута сите три надпревари. Тие напаѓаат од сите страни. Тие напаѓаат од сите страни. Италија некогаш кога сме гледале играла некој класичен италијански бункер, сега не знаеш дали те напаѓа Инсиње или ти дава гол Имобиле или те напаѓа Берарди или резервистот Фернандески. Манчини има клупа можеби појака и од првиот состав. Па тоа е големина на репрезентацијата што сите пак се навреќам веројатно и имаат сигурно извонредна хемија внатре во субликувалната, нема негативци. За разлика од турците, на кои што и новинарите им се криви, што примија на трите надпревари по 2-3 гола. Сега, најголеми виновници пред Ердоган, кога ќе се врателе, му биле новинарите, погрешен став имале за турската репрезентација. Разбираме, млада репрезентација, најмлада на Европското првенство, но во трите надпревари се виде, посебно со Швейцарија, многу лош пристап, некако сите си земаат за сила дека се индивидуалци, дека веќе имаат изградена кариера, но освен Бурак Илмаз, кој што освои титула со Лил, јас други играчи и Чарханоглу од Милан, други играчи во Турција не гледам, кои што во догледно време многу им треба да направат некоја хемија, што кажавте вие, за да добијат една вистинска победа во својата репрезентација. Да, лидерот е еден од најбитните фактори во репрезентацијата, дисциплината и, пак ќе напоменам, другарството внатре меѓу себе, давањето се од себе на надпреварите, за посебно за репрезентација. Не знам кој играч може да калкулира или да прави некаква си математика како ќе играм денеска, како ќе играм утре, затоа што репрезентацијата треба да представува на едно, како да кажам, светиња за еден фудбалер. И ваши очекувања за денешниот ден конкретно, еве во 18 часот Македонија Холандија, Украина Австрија, во оваа група, нашата група? Македонија, Холандија, нашите, мислам дека нема да направат никаква калкулација во однос на предходните два надпревари, макар да можда малку се психички паднате, затоа што очекува и тие самите дека можат да направат подобар резултат и со едните и со другите. Не се случи тоа. Во фудбалот, пак ќе кажам, се случуваат работи кои не можеш да ги предвидиш, и затоа е најинтересна, затоа го гледаат толку луѓе, затоа е или втора споредна работа или прва споредна работа на светот што се гледа. Ќе изиграме една добра утакмица. Посебно и треба да им даде мотив Пандев, кој најави негово откажување. Последна утакмица, треба да изиграат и за него, и за нив, и за нас, и за сите, и да направат добар резултат со Холандија. Не мислам дека е Холандија непобедива, не мислам. И посебно затоа што тие веќе се сигурни патници, претпоставувам дека дел од играчите и тренерот, селекторот нивни ќе одмори. Да, секако веќе во најави селекторот дека некои ќе одмарат, но имаат три четворица кои што играат во холандското првенство, во оние три клуба кои што се триаголникот на лигата, Ајакс, Фејнорд и ПСВ, но и моје мислење... Тие сигурно ќе гризат уште повеќе од колку овие што играат сега. Да. Али пак ќе кажам, репрезентацијата
ја составуваат 18-20 играчи, не ја составуваат 11. Во секој случај, мотивацијата на Холандија спрема мотивацијата наша, нашата треба да биде поголема од нивната. И тоа треба да биде одлуката на вечерашниот натпревар. По моје мислење, дека ќе направиме добар резултат. За Украина, не би сакал да прогнозирам, не би сакал да прогнозирам дека ќе победиме или не знам, ќе направиме нерешено. Сигурно ќе дадат репрезентативците наши се од себе за да се вратат назад со уште подигната глава отколку што треба да се вратат со дигната глава. За Украина, Австрија претходно дадовте мислење. А сега на оваа друга група во 21 часот Русија, Данска, Финска, Белгија, овдека сите имаат шанса за втората фаза, иако и Данска е без бот. Значи... без бот, али ако победи со Русија, ќе има исто колку Русија, ако изгубат финците, ќе имаат трите екипи по три бода, таму ќе одлучува веројатно нешто друго. Русите, мислам дека нема да си дозволат од Данска да изгубат. Ако одат на нерешено, ако одат на ботче, и тоа може да им се случи, треба да играат отворено. Значи, се покажува и наназад како што го пратам посебно репрезентативниот фудбал на вакви надпреварувања светско, европско, репрезентацијата која калкулира губи. Значи, треба да влезат максимално без калкулации и да играат фудбал за да победат, а не да изиграат нерешено. Белгия... тоа ќе се однесува и на овие две репрезентации во нашава група. Ако вечерва калкулираат наредна рунда, им се паѓа и губат две тики испадно. Одма. Тоа е карма некоја, не знам што е тоа. Белгија не ја споменавме тоа сега. Дали Белгија ја гледате како една силна репрезентација? Силна репрезентација. Не знам, по моја Италија е фаворит. Не се исклучуваат тука, ја би ги набројал, леве ги набројавме прегеска. Франција, нели Германија, Португалија, тоа се силни репрезентации, може да одлучи момент, може да одлучат поединци, има силни поединци. Така да не се знае, не е како пред 20-30 години, пред време се знаат 3-4 фаворити од почеток на првенство иде дајле. Се сеќавате пред колку беше Грција, од никаков фаворит стана европски првак. Најнеатрактивен фудбал стана европски првак. Тука го завршуваме разговорот. Ви благодарам за учеството во нашата емисија. Во друга прилика уште нешто повеќе. Може би до крајот на првенството уште еднаш ќе се чуеме. Поздрав до Скопје и да се видиме и во Прилеп. Здравје Боже, поздрав се најубаво. Пријатно. А ние малку да се одмориме, може би, или да ги прочитаме тие спонзори како е таму поредоследот. Имаме една снимка, кратка подоследот. Да, ќе се одмараме малку со реклами, а потоа продолжуваме и да се одјавиме и со снимката и со нашата програма. Жено, жено! А, донесе некоје крапче изгледа. Идам! Ајде!